Пике я взема топката. О, не! Бойотели му я взема. Што ќе се случи? Хайде, Ниеста, хайде, хайде! Топката во Ниеста и... гол! Упс! Здраво, мили мој. Не знам дека сте тука. Како и да е? Хайде, нека се започнем со нашата емисија. Не, се разбира дека нема овде. Одиме директно на фудбалски терен. Хайде! Ева, сега се наоѓаме на фудбалски стадион. Чекајте. Па, зарам јас не ви кажав? Сега ќе ви кажам за тоа пак. Денес ќе зборуваме за фудбалот. Ова тема ќе ги заинтересира сите, а особено момчињата. Позошто да не и девојчињата. Затоа, како што јас си сакам да си почнеме со ред. Најпрво, што е фудбалот? Фудбалот е спорт кој што се игра со топка. А топката исклучиво може да се шутира со нозете. Единствен кој може топката да ја допира со раката е голманот. Оваа игра ја играат два тима со по 11 играчи. И во вистинскиот професионален фудбал еден натпревар трае 90 минути. Поточно составен е од две полувремења по 45 минути. Во фудбалот има некои правила и прописи кои што треба да се почитуваат и се многу важни, доколку сакаме се да биде правилно. Ева, да речеме, пеналот, жолтиот картон, црвениот картон. Што се тие работи? Не знаете? Ајде тогаш да го објасниме тоа. Направо, што е тоа? Пенал. Епа, пенал е казната која што се изведува 11 метри оддалечено од голот на точно одредена точка и треба да се постигне гол. Во фудбалот има и аут. Аут е фудбалски термин кој служи за внесување на топката во игра, откако таа ќе го напушти дозволениот простор и треба да ја изведе некој играч со помош на двете раце, а по одредени правила, значи... Сега имаме жолт и црвен картон. Жолтиот картон и црвениот картон се казни кои што се дават за неразлични прекршоци. Како, да речеме, противење со судијата, дали со зборови или пак со гестови, нема врска. Значи, противење со судијата, напуштање на теренот без дозвола, или влегување во теренот без дозвола, некои фаулови и слично. Жолтиот картон е предупредување за играчот, а доколку се даде црвен картон, тогаш играчот мора да ја напушти играта. Значи, од ова заклучуваме дека црвениот картон е построк од жолтиот. Ова беше се за тие термини во фудбалот. Да се префрлиме сега малку ние на историјата за фудбалот. Сега да позборуваме за историјата на фудбалот. Прв пат се играло фудбал околу 200-та година пред нашата ера во Кина. Се разбира, тоа не бил фудбал ист како денешниот. Но сепак, оваа игра наликувала на денешниот фудбал. Кинезите оваа игра ја нарекувале цучу. Кинезите играле со топка од животинска кожа, головите им биле мрежи распнати на два бамбусови стапови. Подоцна, фудбал играле и римјаните и грците. Тие први вовеле фудбалот да се игра со нозе. Но сепак, речи се, никој не го почитувал тоа и затоа се употребувале и раце и нозе. Модерниот фудбал настанал во Англија, но кралот Едвард III забранал да се игра бидејќи имал многу од времето на војниците. Потоа, околу 1801 година, фудбалските правила биле усовршени и тимовите имале изброј играчи. Играта личела на вистина многу на рагби и била доста груба. Тогаш играле по 15 до 20 играчи во секој тим. Официјално донесена е одлука да играат по 11 играчи во тим во 1870 година. Но некои не играат фудбал како нашиот. Ево да речеме, во Австралија се игра сосем различен фудбал, малку сличен на рагбито и до ден денес.
во некои африкански острови пак немаат голови, туку копаат дупки и играат со топки од партал. А целта е да се уфрли топката во дупката. Овој спорт за тие племиња представува фудбал. Во Македонија пак, кога почнало да се игра фудбал, македонците го нарекувале овој спорт фудбал. Инаку, најраните почетоци на фудбалот во Република Македонија се во 20-тиот век. Во 1919 година биле основани некои од фудбалските клубови како Македонија, Напредок, Сингелик, а во 1920 година клубовите Вардар и Юг. Десетина години покасно, бројот на фудбалски клубови пораснал на 55, а бројал над 2500 членови. Хајде сега да зборуваме за тоа како треба да бидеме облечени додека играме фудбал. Професионалните фудбалери се облечени во дресови со нивното име и бројот на играчот и облечени се во копачки на нозете. Еве сега јас сум облечена во еден таков дрес од фудбалерот Неймар, кој што игра за фудбалскиот тим Барселона, а Барселона е тимот за кој што јас навивам. Инаку има и уште тимови, како што се, например, Реал Мадрид, Милан, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити, Ювентус, Арсенал, Байерн Мюнхен и така натаму, и така натаму. Кажавме за професионалните фудбалери. Но, ајде сега да кажеме како вие треба да се бидете облечени додека си играте фудбал со другарчињата. Знам дека повеќе момчињата играат фудбал, колку што девојчињата. А дали знаете зошто девојчињата не можат да играат фудбал? Епа, мили мои, девојчињата не можат да играат фудбал од причина што тие не поднесуваат 90 минути да бидат облечени во иста облека со други девојки. Ова беше само мала зафраканција. Се надевам дека не ми се налутивте, нели? Па јас сум женско ден, не дека не сум таква. Исти сме, сите сме исти. Без лутење, девојчиња. Хајде да си продолжиме, си се вратиме на темата. Значи, момчињата, кога играат фудбал со другарите, треба да бидат облечени во нешто удобно и лесно. Затоа што ќе се пота додека играат фудбал. И затоа најдобро е да носат шорцеви, значи бермуди, и некоја маичка. И да бидат облечени во патики. А доколку девојчињата играат фудбал, во тој случај не би било баш пријатно да играат фудбал со балетанки, затоа обличете си патики, девојчиња. И никакво воздолниште или фустанчиња. Туку некои тренерки или бермуди и нагоре маичка. И доколку имате долга коса, добро би било да ја врзете во опавче. Откако ќе се вратите од играње фудбал, истуширајте се, задолжително. И прво одморете се убаво, па дури потоа пијте вода. Ова важи за сите. Не ги спомнавме улогите на играчите во фудбалот, нели? Па зошто тоа да не го направиме сега? Најпрво, секој фудбалски тим треба да има свој голман. Голман е човекот кој треба да ја спречи топката за да не влезе во голот. Поточно, да ја фати. Наред е одбраната. Одбраната е играчот
кој има за задача да го штити и да го брани својот гол. Значи, тој треба да се покрива честопати и сами од себе си или да следи некој друг од противничката екипа. А тој многу решително се фрла пред нозите на своите ривали за да ја земе топката. Наред е средишниот играч, кој ја поврзува одбраната со средината и се разбира на паѓачот. Тој има задача да постигнува голови. Значи, сигурно забележувате дека секој играч кој игра фудбал мора да си ја знае својата функција и да си ја извршува должноста. Го заборавивме и тренерот. Тренерот е оној човек кој што ги тренира фудбалерите и смислува стратегија заедно со нив. А сега да зборуваме малку за наградите кои може да се добијат во професионалниот фудбал. Епа, најважни од нив се златната топка и златната копачка. Оваа година златната топка ја освои Френк Рибери, играчот од Бајерн Мюнхен. А инаку, Лионел Меси е рекордер во освојување на златната топка. Тој ја освоил веќе 4 пати и тоа поред. Да ви кажам сега кои се најјаки играчи на светот. Па во нив се смета Дејвид Бекам, Ел Шарави, Лионел Меси, Кристијано Роналдо, Пике и други. А најјаки голмани се Валдес, Касилјас, Лопес, Чех, Буфон и други голмани. Најпознати фудбалски стадиони во светот се Камп Ноу во Барселона, Сантијаго Бернабеу во Мадрид, Маракана во Рио де Жанеиро и Сан Сиро во Милано. Епа сега, кога зборувавме ние за фудбал, што велите директно да се префрлиме кај некој попрофесионален кој ќе ни објасни се и се што за фудбалот? Одиме! Карта, големи во душа, тапа нека бие, светот нека слуша. Каде и да бидеш, верувај во себе, и кога ти е тешко, ние сме со тебе. Сите да беме Црвена, црвена, боја ми е најмила. Со тебе секогаш оди ме на победа. Црвена, црвена, зборуваме со капетенот на ЖФК Кочани. Здраво, јас сум Ана Веселинова. Здраво, ајде кажи ни колку време тренираш? Па вака, јас се занимавам со фудбал 7 години, значи уште од формирањето на женскиот фудбалски клуб Кочани. Сум член и сега капитен на екипата. Браво, колку време ви трае еден тренинг? Па еден тренинг прошечно трае сат и пол. И тренираме 3 до 4 пати неделно, додека сега во август месец имавме подготовки, каде што трениравме секој ден, исто така бевме на Пониква, каде што исто така имавме 2 пати на ден тренинг и така. А дали трениравте и во текот на летниот распуст? Па во летниот распуст имавме пауза и почнавме од август месец. За кој фудбалски клуб најбаш, ке ни кажеш? Па, за Реал Мадрид. Кој ти е омилен играч? Рамос. Бидејќи јас играм одбрана и така.
И Пепе е добър. Добро. Благодарам, што гостуваше во нашата емисија. Фала ви на вас. А сега разговараме со еден играч кој не е од Кочани. Сега ќе дознаеме од каде. Здраво. Здраво. Ке ни се представиш ли? Тања Митревска сум јас. Од каде дојдеш? Од Скопје. Зошто дојде овде во Кочани од Скопје? Па, добро, јас оваа година не сум значи нов играч за овој клуб и минатата година настапував. А тука сум бидејќи мислам дека е солиден клуб, оваа година солиден тим, што има значи големи амбиции и што за играчите се нудат добри услови. Зошто ти се одлучи токму како фудбалот за спорт? Па фудбалот уште од мала значи го играм. А тогаш немаше на времето фудбалски клубови, женски фудбал односно, и тренирав ракомет, меѓутоа со првите сознанија дека постои женски фудбал во Македонија, одма се приклучив на еден од клубовите. Од колку години започна да се занимаваш со фудбал? Па бев прва средно, значи официјално тоа би биле значи 15 години, а иначе рекреативно уште од многу мала. И колку време тренираш фудбал? Е па 10-11 години. О, тоа е многу. Ке ни кажеш ли која е твојата позиција во фудбал? Па имам две позиции, тренерите значи ме менуваат. Играм и одбрана и средина. О, браво, значи имаш двојна функција. Па може така да се нарече, значи по потребите на тимот. Кажи ми дали имаш некој тим за кој што најавеш? Па да. Значи следам доста фудбал и може да се каже дека сум фан на фудбалскиот клуб Милан. Се многу ми е жал дека си во Барселона облечена, ама нема врска, нема лутење. Секој си има право да се избере. А кој ти е омилен играч? Па не знам, има доста што така ми се допаѓа, значи како играат, може да ги издвојам, да речеме Жерард, Кака. Така, има доста. А омилен голман? Омилен голман ми е па, ајде да речам Пепе Рејна. Добро, благодарам. Мило ми беше што разговарам. Благодарам и на вас. А сега зборуваме со друг член на екипата. Здраво. Здраво. Ке ни се представиш ли? Јас сум Лидија Георгиевска, голман во екипата на ЖФК Кочани. Што значи тоа голман? Што треба да правиш ти како голман? Па како голман, голманот фактички е 50% од екипата. Тој го чува голот, ги одбранува топките. Не знам, голман има специфична работа од другите. Тој само тој има право да фати топката со рака и го одбранува голот. Што се овие? Некакви ракавици, дали се може би ракавици за зима, за боксирање, за што? Не, ова се голмански ракавици. Тие ги користиме начинно, бидејќи топката се поубаво фаќа со нив и така. Колку време одиш на фудбал? Јас тренирам фудбал некаде околу 7-8 години. Од тоа стандардно тренирам во ЖФК Кочани и цело време сум во овој клуб. А од колку години започна се занимаваш со фудбал? Со фудбал започнав да се занимавам во мојата 12-та годишна возраст. Играм и од порано, и порано настапував за основното училиште Кирил и Методи и игравме фудсал. А дали имате некои такви достигнувања кои треба да се пофалат? Па да, најважно е нашето најголемо достигнување сеја во Франција, што го освоивме турнирот со екипата на ЖФК Кочани. Игравме мал футбол, 5+1, и ги постигнавме најдобрите резултати. Го освоивме првото место. Дали со фудбалот одите и надвор од Кочани? Да, одиме и надвор од Кочани. Еве, како што ви кажав, сега бевме и во Франција таму на турнир. Се надеваме дека ќе имаме и други такви турнири и се надеваме на подобри резултати. Дали е напорно да играш фудбал понекогаш? Може би и учењето и да постигнеш си? Па добро, најпрво треба да имаш желба за да играш фудбал, тоа е најпрво, а бидејќи ако имаш таа желба, ќе имаш време и за тренинг, и за учење, и за се. Најбитно е да се има желба, кога ја имаш желбата, се е возможно потоа. Одлично, значи ова беше порака, дека сите треба да имате желба за да постигнете нешто, така? Да.
Здраво. Здраво. Ајде, кажи ни како се викаш, колку години имаш? Сашка, 16 години. Од каде доаѓаш? Од Битола. Кажи ни која е твојата позиција во фудбал? Десно крило и средина некој ќе игра. А колку време тренираш фудбал? Па 3 години се нас. Зошто се одлучи токму за фудбалот како спорт? Па од мало имав многу желба. Дедо ми беше тренер во Пелистер и тој фудбалер порано и имав голема желба да бидам јас фудбалерка. Е, значи ти си исполни желбата, така? Да. Дали имаш некој фудбалски тим за кој навиваш? Да, Барселона. О, значи браво. Јас и ти исти сме. А омилен играч? Меси. И Агуеро. А голман? Па Валдес. Одлично. Кажи ни дали ти е забавно играш фудбал? Да. Забавно ми е. Дали на почетокот имаше потешкоти додека се учеше да играш? Па добро, напорни тренинзи, ама со тек на време се навикнав. Како се снаѓаш и со фудбалот и со учењето во исто време? Е, па ако сакаш има време за се, и фудбал и на школа. Одлично, ти благодарам. А сега ќе зборуваме со еден фудбалски тренер. Добар ден. Добар ден. Ке ни се представите ли? Јас сум Оливер Јовански, тренер сум на женскиот фудбалски клуб Кочани од Кочани. А кажете ни колку години постои вашиот фудбалски клуб? Па конкретно женскиот фудбалски клуб Кочани постои од 2006 година, кога почна да се натпреварува со млади категории, значи со девојчиња помали од 13 години и веќе после 2 години се натпреваруваме во првата македонска фудбалска лига и се надеваме дека оваа година ќе бидеме прво место. Одлично. Од која возраст децата може да се запишат на фудбал? Па со фудбал девојчињата може да почнат да тренираат уште од најмала возраст, меѓутоа има пропозиции на која возраст може да се натпреваруваат. Значи конкретно во нашиот клуб девојчиња со над 14 години може да се натпреваруваат и да играат за нашиот клуб. Дали играте фудбал и надвор од Кочани понекогаш можеби? Па да, ние имаме лига на надпреварување која се состои од 12 екипи и девојчињата најизмешно гостуваат, значи еден надпревар го играат дома пред своја публика, еден надпревар гостуваат и играат во другите градови низ Македонија. А сте освојували некои награди? Па сега за сега не сме освојували некои награди, меѓутоа се надеваме дека тоа оваа година ќе почнеме да освојуваме награди, први места и тоа ќе продолжи и понатаму. Кажете ни зошто се одлучивте токму за оваа професија? Па јас по професија сум професор по физичко и здравствено образование, истовремено работам и со деца и со девојчиња кои што сакаат да се занимаваат со спорт, особено со фудбал. Оваа работа ме исполнува и се надевам дека и понатаму ќе работам. Ќе ни откриете ли за кој фудбалски клуб навива? Па јас уште од мали нози навивам само за еден фудбалски клуб, а тоа е за Бајерн од Минхен. Кој ви е омилен играч? Па моментално во Бар има повеќе добри играчи, ќе ги спомнам Рибери, Робен, Манджукич и така натаму. Ви благодарам што зборувавте и се надевам дека повторно ќе се сретнеме. Ви благодарам и на вас што дојдовте и што и да не снимавте на тренинг. Играм игри разни, ко се е кој.
мили мои. Зборувавме, зборувавме и објаснувавме. Ми се чини дека објаснивме се за фудбалот и кажавме многу интересни работи. Зборувавме со многу интересни личности. Па сега е време да се одјавиме. Што да ви кажам? Играјте фудбал. И уште нешто. Доколку сакате ваков спортски изглед како мојот, ево тој случај, отидете во бутик Денис и се разбира во фризерски салон ексклузив и ќе изгледате како вистинска фудбалерка, доколку сте девојче се разбира. А доколку сте момче, може да се набавите некој убав дрес. Ајде сега, чао! Пишете ми на мејл за кој клуб навивате, тоа да не го заборавате.